Денеска се празнува светиот Јован Златоуст, заштитникот на праведниците, проповедниците и сиромашните. Овој празник се празнува секогаш на 26 ноември со посебна почит кон неговото дело и неговото златно слово. Верниците се собираат на богослужби, потсетувајќи се на неговата мудрост, храброст и борба за правда. Свети Јован Златоуст бил еден од најголемите христијански учители. Потекнува од Антиохија, каде уште од младоста се истакнувал со својата острина на умот и ретка дарба за говорништво. Неговите проповеди биле толку силни и јасни што народот му го дал прекарот Златоуст, човек со уста од злато. Познат е по својата бескомпромисна борба против неправдата и злоупотребите во општеството. Дури и кога тоа значело да застане против најмоќните луѓе на своето време, тој не се повлекувал. Заради неговата непокорност кон неправдата бил прогонуван два пати, но дури и во прогонството ги пишувал своите најмоќни посланија. Преданијата велат дека преку неговите молитви многумина биле излекувани, а народот го почитувал и како чудотворец. Во една од најпознатите случки се раскажува дека со молитва ги смирувал немирите во Константинопол, донесувајќи мир таму каде што било најнеопходно. Делото на Свети Јован Златоуст живее и денес, во неговите литургии, поуки и примерот за неуморна борба за вистината. Тој покрај денес се празнува и во февруари заедно со светиот Григорий Богослов и Василий Велики, познати како три светители кои лечат ум, тело и дух.